Добре дојдовте на YouTube каналот Discover Macedоnia. Денес прошетавме во богатата и плодна Пелагонија, најголемата македонска житница, односно во срцето на Пелагонија, во рамничарското село Могила. Кликнете subscribe и notification и уживајте во убавините на Македонија. Оддалечено е 12 км од градот Битола, сместено покрај долниот тек на реката Шемница, на надморска височина од околу 580 метри. Селото Могила е центар на истоимената општина. Се претпоставува дека името на селото потекнува од зборот Могила, што значи гроб или споменик, бидејќи на местото на денешното село имало остатоци од некогашни гробници, кои народот ги викал могили. Прво што направивме, прошетавме низ самото сред село, околу централниот дел на Могила, на плоштадот Свети Никола. Прекрасно уреден средишен дел на селото, со убаво среден парк, со многу зеленило, канделабри, клупи за одмор. На плоштадот е изградена голема фонтана, тука се општинските згради на општина Могила, а околу самиот плоштад има повеќе ресторани, кафулиња и продажни места. Ова е место каде навечер после работниот ден, после макотрпната земјоделска работа, жителите се собираат на малку одмор и муабет. Не постои македонец кој не чул за Димче Могилче. Димко Сарванов, кој меѓу народот е познат како Димче Могилче, бил голем македонски револуционер, учесник во македонското револуционерно движење, член и војвода на Македонската револуционерна организација. Роден е во Могила и активно бил вклучен во борбата за ослободување на Македонија и македонскиот народ од неподносливата положба во Османлиското царство. Како војвода, со својата чета паѓа во заседа на османлискиот аскер во селото Ношпал, каде што се самоубива за да не падне жив во рацете на непријателот. Во паркот Свети Никола, во Могила, изграден е споменик во чест на војводата Димче Сарванов Могилче. Неговото јунаштво, големата храброст и непоколебливата борба за слобода, македонскиот народ ја опеал во песната Абер ми иди од Могила, посветена токму на херојското дело на големиот македонски револуционер. Тука се наоѓа и споменикот на големиот добротвор и хуманист Захарија Василева Шумјанска, која со својата добротворна и хуманитарна дејност зад себе ќе остави неизбришливи траги кај македонскиот народ. Битолската мајка Тереза, големата добротворка, по Илинденското востание отворила дом за сираци во Битола, болница во Солун во која се лечеле македонските борци за време на Балканските војни, а пред крајот на својот живот и сиропиталиште за македонските емигранти во Софија. Могила е препознатлива и по фестивалот на дуети Константин и Елена, кој се одржува под отворено небо на 11 јули. Овој фестивал на дуети е единствен во Македонија и регионот и е од голема важност како за Могила, така и за Пелагонискиот регион, а пред се за музичарите и изведувачите. На фестивалот настапуваат голем број на естрадни уметници со новокомпонирани песни. Со фестивалот се зачувуваат традиционалните македонски вредности, односно македонската народна песна и македонското народно оро.
Ова е добар повод за да се соберат сите на едно место и да уживаат во македонската песна. Во поново време, извршено е регулирање и уредување на коритото на реката Шемница во насока на подобрување на условите за живот, како и за развој на руралниот туризам. Покрај реката направени се пешачки патеки, поставени се клупи за одмор, нови канделабри, една нова содржина во могила. Кеот на реката Шемница може да се користи за прошетка, за пешачење и рекреација, како за помладите, така и за повозрасните жители на могила. Во склоп на селото, како и атарот на село Могила, има повеќе археолошки наоѓалишта кои датираат од времето на неолит и бронзеното доба. Главна селска црква во селото е црквата Свети Архангел Михаил, која се наоѓа близу самото сред село. Црквата има правоаголна основа со полукружна апсида на источната страна, со преубава камбанарија и грижливо среден двор. Изградена е во средината на 19 век и представува главен духовен храм во Могила. Пространи улици, убави куќи на сите страни, со навистина грижливо средени дворови. Домаќини кои срдечно ќе ве пречекаат и нагостат и ќе споделат малку муабет за нивното секојдневие, за поледелските работи и обврски, за секојдневни активности карактеристични за македонскиот земјоделец. Пелагониската котлина, која представува најголема рамница во Македонија, како и специфичните климатски услови и поволната хидрографска мрежа, се основни предуслови за развој на земјоделството во овој регион. Поради исполнетоста на сите овие услови, во атарот на општина Могила се произведуваат големи количини на пченица, пченка, луцерка и сончоглед. Во регионот е доста развиено и сточарството. Неразвиена гранка е краварството, поради што има голем број на тревни ливади, погодни за нивно напасување. Како во целиот регион на Битолско, така и во Могила, карактеристична е традицијата на печалбарство. Многу иселеници по потекло од Могила денес се на повремен или стален престој и живот во прекоокеанските земји и во Европа. Могила завзема значајно место во македонската историја, носејќи со себе многубројни како археолошки, така и историски моменти од поблиското и подалечното минато. Представува главен аграрен центар на истоимената општина. Распослано на плодните површини на Пелагониската низина, се карактеризира со силно развиено земјоделие. Убави куќи, гостопримливи домаќини, вредни земјоделци. Насекаде околу Могила плодни, пространи, обработени земјоделски површини, благодет кој се протега до каде што ви гледаат очите. Доколку ви се допадна ово видео и сакате да не поддржите, кликнете subscribe, вклучете известување и споделете го видеото со своите најблиски. Довидување до следното видео, а дотогаш уживајте во нашите претходни видеа.